Кога човек одвојува час и половина од слободното време секој ден за да му се посвети на трчањето, истиот зборува не само за една здрава навика, туку и за љубов кон спортот. Тетовскиот маратонец Адем Селмани тоа го прави цели 25 години. Вели, се буди рано наутро за да зграпчи што повеќе од денот. Утрото му започнува со кафе, пошто веднаш се подготвува за тренинг. Нема временски неприлики кои можат да го спречат во неговата намера да тренира секој ден, освен силни грмежи. Од 15 до 9, 9 сат стартуем од Колтук доле, па до Кале тука, па после тука овде малку загревање се прае. И како што гледате кругот овде, тука почнува тренингот, околу 340 метра има. Тука го обавljam тренингот, после тоа се враќам дома и други обавези што има. Од 365 дена на годината, јас сум тука околу 600 дена и нешто, секој ден. Едино што може да ми пречи грмењето, тоа, друго ништо. Цела зима сум бил тука, дожд, снег, има и други што ида рекреативци, тоа не ми пречело ништо. Селмани претходно трчал и долу во градот, но веќе долго време едноставно градот станува претесен за спортување. Токму затоа патот до Тетовското кале и големата ширина на калето му се неговите најчести површини за трчање. Порано се трчаше у спортски центар и туека почнаа градбите да се гради, тоа се стесни. Прво беше причината, порано се палеше и ѓубрето, тоа беше 10 години и нешто. А едина причината е што ни остана само овде и сега, да речем, и Бањиче е добро за трчање. Тоа е причината и коли има многу, немаш кај да трчаш, немаш никакви доле услови у спортски. Маратонецот Адем Селмани е доказ дека спортот го подмладува човечкиот организам. Ретко кој би претпоставил дека тој е на возраст од 49 години. Никој не рекол дека ја имам 50 или 49, мисла 35, 38 тука. Па што да речем, за трчањето мене едино ми е, ако не идем на тренинг, не ми е добро тогаш. Ако не трчам еден ден, два дена, три, тогаш почнува нешто када ме фали нешто. И едино тоа што ме ослободува од све. Последните истрчани маратони на Селмани биле во Крушевац и Јагодина, Србија. На 21-ви месецов го очекува маратонот во Белград, а на 6 мај е Скопскиот маратон. По нив следуваат маратоните во Нови Сад, Ниш и Врање.